Еден од главните економски столбови на источниот регион се рудниците САСА, Булмак и Бучим, даваат сигурност на вработените, обштините и државата. Не само на истокот, туку и во државата, најголем и најуспешен рудник е САСА во екзотичната македонска каменица. Овој рудник од стечај се издигна до најуспешна компанија и еве како сега ни збројки изгледа неговото работење. Компанијата организира експлоатација на олово-цинкова руда, од што Лани имала приход од 96,7 и добивка од 41,5 милиони евра, а сопственик е друштвото CMK Европа ДОЕЛ. Освен добрите резултати во своја полза, менеджментот на Рудникот и оправителот Олег Телној до покажуваат голема обштествена одговорност во сите сегменти на животот во Македонска Каменица. Практично животот на оваа обштина ја дели судбината на Рудникот. Освен ова за потребите на Рудникот се ангажирани и десетици други фирми од регионот и државата, кон кои годишно се насочуваат милионски суми и кои значат екзистенција на стотици други вработени. Бучиме вториот трудник по успешност во државата кој неслучајно се поистоветува со Радовиш, а причини за ова има на вистина многу. Имено Бучим има повеќе од 600 вработени ангажирани за вадење на бакарна руда, со што авторитет стекна ширум некогаш на Југославија. Ова друштво лане имало приход од 50,1 и 14,4 милиони евра профит. Собственик на Бучим е Solvay Industries Ltd, а долгогодишен прв човек на компанијата е Николај Чониколов. Исто како и САСА, и Бучим околу себе има неколку десетина фирми кои го поддржуваат неговото работа што за нив од друга страна значи и екзистенција. Булмак 2016. за пробиштип ја отвори најновата и можеби најдобра страница од неговото работење, а бугарската компанија внесе сигурност во економијата на пробиштип. Булмак Ланија имаше најдобрата година во работењето и оствари приход од 24,5 добивка од 5,4 милиони евра. Производството тоди по нагорна линија и лани било за 3% по големо во однос на предходната година. Булмак има околу 700 вработени. Сите заедно трите рудници имаат над 2000 вработени со плати кои во овој сектор одамна не биле почувствувани. Од друга страна, значаен дел од приходите на рудниците одат на сметка на обштините, а ползата на државата е во редовното и немало плаќање на давачките кон неа.